Помошта на САД за Украина истекува. Како што на американските законодавци им недостига време да преговараат за дополнителното барање за национална безбедност на председателот Џо Бајден од 106 милиарди долари. Оваа инвестиција во Украина оди многу подалеку од нејзините граници. Деградирајќи ги војните капацитети на Русија, ние ги деградираме и способностите на оние со кои Русија соработува, како Иран, Хамас и Хезболах. Ги гледаме овие актери заедно, неизолирано. Законодавците брзаат да преговараат за помош на Украина и Израел и финансирање на граничната безбедност пред 17 ноември, кога истекува нацрт законот за привремено финансирање на владата. Демократите и некои републиканци тврдат дека сите тие приоритети за финансирање треба да се поминат заедно. Треба да продолжиме да инвестираме во проширување на американската одбранбена индустријска база за да ги замениме капацитетите што Украина ги користи со нови и да го зголемиме производството на оние што им се потребни на Израел, Тајван и на нашите индопацифички сојузници и партнери. Но некои републиканци во Конгресот се загрижени дека САД го финансираат застојот во борбата на Украина против Русија, кога парите би можеле подобро да бидат искористени дома. Ги позајмуваме парите, нема никаква смисла. Место продуктивно се користат во основа за поттикнување војна и продолжување на војната. Администрацијата на Бајден им кажа на законодавците дека последиците од нефинансирањето на борбата на Украина против руската агресија би можеле да бидат моментални. Председателот Путин вели дека ако се тргнеме, Украина паѓа за една недела. И како што се наближува зимата во Украина, американските официјални лица предупредуваат дека сега нема преостанати средства за поддршка на војните потреби на Украина. Доколку Конгресот не одобри дополнително финансирање, нашите партнерски организации во Украина ќе мора или да го намалат бројот на луѓе кои ја добиваат оваа хуманитарна помош до 75%, или целосно да ги прекинат нашите хуманитарни програми. Демократите во Сенатот се осврнаа на загриженоста на некои републиканци дека европските нации не го преземале товарот за поддршка на Украина. Постои глобална коалиција од 50 земји што обезбедуваат повеќе од 90 милиарди американски долари директна поддршка и хуманитарна директна буџетска поддршка на војската за Украина. Иако ние сме единствениот најголем донатор, придонесите во борбата на Украина се навистина глобални. Представници на администрацијата на Бајден им рекоа на законодавците дека европските земји гледаат дали САД ќе обезбедат дополнителна помош. Официјалните лица рекоа дека некои земји може да ја повлечат својата поддршка за Украина, доколку барањето на Белата куќа не помине во Конгресот.